Убаво е секој да ја знае историјата на својот народ. Вака авторот Спириндон Митевски денес го започна своето излагање на промовирањето на своето ново дело, посветено на великанот Гоце Делчев. Во чест на годишнината на раѓањето на апостолот на македонската револуционерна ослободителна борба и патронот на Делчево, Гоце Делчев, денес во организација на јавната локална библиотека Илинден и Општина Делчево се промовира трудот посветен на Гоце Делчев, а создаден по повод 150 години од неговото раѓање и 120 години од неговото убиство од авторот Спириндон Митевски. Под наслов «Дејността на македонската револуционерна организација во Пијанец од создавањето до крајот на Илинденското востание», авторот Митевски на 136 страници носи на виделина важни податоци за улогата на македонската револуционерна организација и улогата на Гоце Делчев во активностите во Пијанец и Малешевијата. И како што истакна промоторот на книгата и самиот автор, во трудот се поместени и 17 фотографии на учесници и подржувачи на македонската револуционерна организација и две шифрирани писма. Кога велам да си ја знаеме нашата историја македонска, ја истовремено мислам и да си ја знаеме локалната историја. Историјата на македонскиот народ е како еден голем мозаик, составен од многу камчиња. И доколку ги нема камчињата од локалната историја, тој мозаик не е целосен. Во самиот труд Спириндон Митевски истакнува факти кои до сега прв пат се истакнати јавно и кои сме запознати во поготово во нашиот крај Пијанец и Малешевијата. Има многу напишано трудови за формирањето на македонско-револуционерната организација. Овакви факти за прв пат сега изрегуваат. Инако тоа е период од формирањето на македонско-револуционерната организација и влијанието на македонско-револуционерната организација во Пијанецот и Малешевијата преку дејноста на Гоце Делчев, кој што тука ќе ги организира селските комитети и ќе престојува во одредени села, каде што е тоа и чест и задоволство, и за прв пат откриваме во кои село, односно тоа ќе биде селото Илиово и селото Панчарево, кои што ќе се одвиваат многу дејности во склоп на активностите на македонско-револуционерната организација во Пијанец. Директорката на јавната локална библиотека Илинден Милјана Петровска посочи дека книгата содржи многу добри податоци кои треба да се зачуваат од заборавот. А рецензентот Никола Сарев, магистер по историски науки, истакна дека имало многу малку податоци за деталната улога на Гоце Делчев на овој терен, но авторот многу вешто исцрпно го посочил и обработил во детали во период од 1893 до 1903. Овој пат ќе потенцирам дека јавната локална библиотека Илинден секогаш се радува кога на полиците ќе стави нов наслов, меѓутоа задоволството секогаш е поголемо кога на полиците на библиотеката ќе се најде дело од наш роднокраен автор. Денеска ја промовираме книгата «Дејноста на македонската револуционерна организација во Пијанец од создавањето до крајот на Илинденското востание». Автор е нашиот сограѓанин Спириндон Митевски. Оваа книга ќе биде обработена и веќе од утре ќе биде достапна до сите наши читатели. Делото на колегата Спиро, вистина доаѓа во едно време кога ние многу малку знаевме за деталната улога на Гоце Делчев на овој терен, а тој многу вешто, многу исцрпно тоа го проучил и го обработил, речи си во детали, така да навистина придонесува за да видиме за еден краток временски период колку големи од наш Гоце навистина бил голем, но со дела, со активност, со подготовка на овој терен, на целото население за револуционерната борба што го чека народот и целите там на таа револуционерна борба, зашто за целите на крајот и животот го дал. Колегата Спиро на овие години навистина вложил голем труд и се дал целосно себе си да направи едно плодно дело. Спириндон Митевски е автор и на стихозбирката «Пат и немир» и монографијата «Панчарево», кои исто така може да се најдат во библиотеката во Делчево.